Премиерот Заев останува на тврдењето дека Джезир Шакири, познат како командант Ходжа, може да биде корисен како советник за безбедност, бидејќи добро го познава теренот и има информации кои би можеле да помогнат во евентуална закана од терористички групации. Ова лице и тоа како има информации од целиот терен, во минатото се покажало дека ја знае состојбата на целиот овој терен со северната граница на Македонија, со северниот појас на Македонија, и јас верувам дека може да помогне. За сите советници да напоменам дека се работи за ангажман од една година. Тие ангажмани ќе покажат дали некој ќе даде резултат или не. Заев додава дека иако порано Шакири и Бошковски се гледале од различни страни на нишанот, сега работат заедно за својата земја. Вели дека секој заслужува шанса да се докаже, а тој како прв човек на извршната власт, кој верува во концептот едно општество за сите, е должен да ја пружи. Генерално се работи за лице, како што реков, по која што верувам дека треба да се даде инклузивен момент, да му се даде шанса на секој во ова наша Македонија. Јас верувам во едно општество за сите. Од ВМРО-ДПМН денеска побараа договорот од владата за ангажирање на Джезир Шакири Ходжа веднаш да биде раскинат. Портпаролот на партијата Наум Стојковски предупреди дека Министерството за внатрешни работи и Министерството за одбрана не смеат да му даваат никакви информации на новиот советник на Зоран Заев за безбедност и борба против радикализам. Заев денеска, одговарајќи на новинарско прашање околу реакциите на јавноста и на опозицијската ВМРО-ДПМН за безбедносните сертификати на советниците, потенцираше дека советниците не добиваат сертификати за класифицирани информации. Остри реакции за назначувањето на Шакири и Бошковски пристигнаа и од амбасадата на САД во Скопје, откаде вела дека назначувањето на одредени функционери кои се наоѓаат на така наречената црна листа на САД представува пречка за работните односи меѓу амбасадата и владата.